Ја тогаш знаев дека 200% ќе помине подобро самовилска свадба. Да? Да. Добро. Еве, твои се сите тие, значи, зборува. Самовилска добро свадба ќе поминеше зборува затоа што во евровизиски има формат. Затоа што етното го има во. И гиш маестрално ја донесе и се до тоа, али да. И не можев јас да утичам кој ќе победи. Си одлучи публиката. Си одлучи публиката. Но личното твое мислење беше личното како? Моје мислење, јас наместо да скокам од радост. Добро. Викам, што ти требаше три песми да праќаш? А само три прати? Само три. И трите први места. Ле, вау, каков хет-трик е тоа.